Јас и сопругот многу случајно завршивме во Хрватска, бидејќи тој е македонец од Скопје и јас, и имавме роднини од Славонија, па некако ја запознавме Хрватска преку роднинската врска. Јас многу слушав во детството од моите дедовци кои што служеле војска тамо. На некои годишни одмори сме биле, меѓутоа ние отидовме авантуристички, двајцата сме по природа, така малци истражувачи, ја сакаме природата, убавите нешта. Бевме на еден годишен одмор, он случајно доби убава понуда за работа, па одлучи да се испроба среќата тамо. Прво беше тој, јас останав овде, тогаш го довршува факултетот, и како што сме и воспитани двајцата, и тоа во македонскиот синдром е да е семејството на прво место и нешто битно, свативме дека не можеме да функционираме на така навака и одлучивме да си ја пробаме среќата и да останеме во Хрватска, затоа што наидовме на еден народ кој што е сличен на нашиот, и нивниот менталитет е токму со многу срдечност и убаво прифаќање. Кога ќе кажевме дека сме од Македонија, наидувавме на насмевка. Веројатно тие генерации по старите, размената војска, одење и идење, била таква релација, хрватите овде, нашите тамо, и исто им беше топла, пријатна. И рековме дека татковината ни е една и за секогаш ќе остане Македонија, а го користиме хрватизмот домовина, што они велат, па домовина ни е Хрватска, затоа што тамо го изградивме нашето семејство, ни се родија двете дечиња, тамо работиме. Јас сум во хрватскиот образовен систем како наставник по природа и по биологија во двете основни училишта во мојот град. Најдов навистина на голема срдечност и прифаќање, прво како колешка меѓу своите колеги, како некоја македонка, која сега ќе предава биологија или на децата во Хрватска, а подоцна кога се оствари една идеја да отвориме училиште по македонски јазик во нашиот град, уште поголема срдечност, затоа што ја приближив Македонија на новите генерации, управо на децата кои што Македонија има некоја странска земја, не ја слушнале, не виделе, и учејќи на часовите по македонски јазик и гледајќи, почнуваме од цртани филмови, од серии, пред да дојдам го гледавме Волшебното самрче и слично, нашата песна, нашите ора, нашата храна, децата посакуваат, и нивните родители што поскоро да видат Македонија. И сега е прашање кога ќе дојдеме и да ја видиме, нели, Македонија. Тоа е еден мал град во Загребачката жупанија, кој што е млад град и е мултинационален. После војната во 91 во градот доаѓаат и доста луѓе од Босна, од Херцеговина, има македонци, албанци, хрвати. Баш сме онака едно градче кој што ме потсети на Македонија, затоа што јас секогаш и на моите колеги таму им велам, во Македонија нема странец, секој е добре дојден, и таа моја, веројатно, македонска култура која што ја носам тамо, нив им беше интересна и топла, и да сакаат да учат македонскиот јазик. Оделението има 20 дечиња, први сме во Загребачката жупанија, повеќето се хрватчиња кои што го изучуваат македонскиот јазик, и се надевам дека таа убава приказна ќе продолжи понатака. Нека биде сонце, мојата прва стихозбирка, е поделена во 3 поглавја: корени, Божилак и огледало. Прво од причина затоа што имам поголем фонд на песни, текстови кои што не знаев која да ја одберам да се најде во оваа збирка, бидејќи е двојазична, не можевме сите да ги ставиме и ради преведувањето и тој техничкиот дел, па поради тоа сакав од сите 3 теми, сега ќе ги кажам кои се корените. Сега ја размислувам малку и како биолог, како инженер, па коренот е она темелот на една билка, од каде што се гради стеблото понатака, меѓутоа коренот е и темелот на едно човечко суштество, и без него не може да бидеме целосна личност, ако не си ги познаваме правите корени, ако не ги негуваме и ако тоа не го пренесуваме понатака на своето поколение. Важноста на корените, важноста на Македонија во мојот живот, на мојот град, на мојата земја, која што
ме одшколувала, која што ме научила и повредила понекогаш, меѓутоа ме направила тоа што сум јас денес. Поглавието Божилак е духовноста која што си ја носам во себе, секој од нас ја носи на свој начин, некој може би ќе изрази со слика, некој со песна, некој со молк, секој поинаку. Не сакам да ја наметнувам своето размислување нели кон верата, меѓутоа за мене лично има големо значење. А Божилак во Македонија имаме и изборче виножито, го одбрав точно Божилак затоа што он е Божиот лак кој што го поврзува небото со земјата или Бога со луѓето, и ја обработив или ја пренесов мојата филозофска димензија за верата и за што е за мене духовноста. И третата група на песни, Огледало, токму оголувањето на мојата душа или моето размислување за животните теми, од пријателство, од простување, од тага, од среќа, од значењето на жената во животот, во општеството, од значењето на партнерот, на сопругот, во градење на особата како личност. И тука се токму тие теми обработени, изнесени, оголена ми е душата. И Огледало е, кога ќе застанеме пред огледало, се гледаме себе си, така јас кога ги читам тие песни се гледам себе си и моите размислувања во некој период од животот. За крај, Амале ти дава. Каде и да си, со кого и да си, небитно колку долго да си, никогаш не заборавај кој си. Оти се додека и ти онаму свој дом имаш, свој на своето си. А кога ќе посакаш таму да дојдеш, душата своја забрашаја на најдобро, като таму да знаеш. Песната Дом ја оставивме за крај на читање на ова вечер, токму поради тоа што домот недостасува во смисла домот оној од каде што потекнуваш. Јас во таа песна ги имам обработено сите аспекти што е дом, дека мене, да се разбереме, и таму ми е убаво. Меѓутоа, како дете, многу бев, па можам да речам и лута на луѓето кои што беа иселени и кога ќе се вратат дома и како ја сакаат Македонија, колку им е тешко, колку ова, и велев, па зашто отишла, акото имав некој друго размислување. Кога јас заминав, се видов дека сум просудувала и осудувала, токму од причина што ти фали Македонија, ти фали топлината, ти фали тој колорит. Јас еден ден, синот ми беше изненаден мало, па како само ќе седиме на плоштад и ќе слушаме, ќе гледаме. Јас сакав да го впијам повторно она шаренило од Скопје, оние мешавина на звуци музички од таа страна на Вардар, на Камениот мост, овде се пее нешто друго, мешавина на говори, на лица, на нации, на култури, на вкусови. Ми фали тој македонски непосреден контакт, кај си брат, ми фали повеќе, можам да речеме, те музиката, ми фалат сопките кои некогаш си ги правиме намерно или ненамерно, го има во нашиот синдром и тој момент, и тоа сакам да го истакнам. Мораме како нација да поработиме против самодеструктивноста, против себе уништувањето, затоа што на такви нешта наидуваме и надвор. Некогаш македонецот на македонец, мој најголем непријател, што не знам како да се искорени. Јас многу се радувам кога околу себе сум обкружена со успешни луѓе, со некој кој што нешто постигнал, велам, јас можам да научам од овој човек, а ние го имаме тоа нешто да му се подметне, па да пркнал малце, да го скратиме. Тоа сакам некако преку поезијата, преку воспитувањето на децата да го наметнам. Не само, верувам и другите народи имаат може би таков внатрешен проблем, да го нема тоа, да почнеме да се сакаме себе си самите прво како народ и нација, така ќе можеме да ги сакаме и другите, така ќе можат и другите нас да не сакаат, да не се губиме. Ако сме отишле, али таму кај што сме отишле да бидеме амбасадори, игранки, ластари на оваа Македонија, да шириме љубов, да шириме разбирање, да почитуваме туѓо и да останеме она што сме. Јаките луѓе. Бранкица Богатина. Збирка поезија Нека биде сонце.
Јаките луѓе посебна сорта се. Нешто како свеќа личат. За среќата на ближните своји самите ќе прегорат. Тие по туѓи патеки не одат, со туѓо перје не се китат, со среќата не се коцкаат, живеат честно и по совеста своја постапуваат. Секогаш одговораат за она што го рекле и сториле. Маски немаат, ласкањето пак туѓо им е, и секому вистината ја зборуваат. Та затоа омилени во друштво не се. Тие од грешките своји учат и никогаш себе не се сожалуваат, туку достојно крстот свој го носат и Бога за подцврст грб го молат. Јаките луѓе секоја истина способни се да ја издржат. Секоја лага и секој удар на судбината, секој мрачно предавство и борбите со собствените чувства стоички ги трпат. Никогаш не се жалат и за љубов не просат, а јакоста од корените своји ја црпат. Колку и да ги корнат и ништат, тие се подцврсти стануваат. Затоа никој не може да ги свитка, ами сами само пред Севишниот на колена паѓа. Не го искушувајте духот на јаките луѓе, ниту нивните чувства, карактер и трпение. Јакоста нивна од овој свет не е. Вие ќе се скршите, а тие ќе си заминат. Оти одамна ја препознале лажната фасада на мермерните сјајни гробови, кои однадвор лични се, а ја сетила смрдеата на внатрешниот трулеж, црвја пол. Ќе заминат и ќе ви простат. Оти знаат дека секој го дава само она што го има. Јаките луѓе посебна сорта се, нешто како свеќа личат. Самите ќе прегорат за малку светлина на светот да донесат.